Почитувани граѓани, почитувани новинари. Самитот на Европската народна партија во Загреб, каде што е членка ВМРО-ДПМНЕ, целосно ги порази лицемерните и лажни политики на Христијан Мицковски. Освен што се покажа дека едно зборува дома, а друго надвор, Мицковски доживеа дебакал на клучните стратешки теми. Со првата резолуција, Европската народна партија заклучи дека Европската Унија со неносењето на одлука за почеток на преговорите направила историска геостратешка грешка. Тоа е потврда дека од наша страна е направено се што требаше, но дека одлуката на Европската Унија поради внатрешните проблеми во самата Унија. Тоа е првата шлаканица за Мицковски и ВМРО-ДПМНЕ кои виновници бараа внатре во земјата. Втората шлаканица дојде со втората резолуција, каде Европската народна партија даде поддршка на сестринската партија од Албанија, Демократската партија, но никаде не го спомнаа и не ја спомнаа поддршката за ВМРО-ДПМНЕ на Мицковски. Мицковски на самитот пред бугарскиот премиер Бојко Борисов јавно пред камери кажа дека го поддржува договорот за добрососедство со Бугарија, иако две години зборува токму против тој договор. Мицковски дома зборува дека не го признава уставното име, но на самитот на Европските народни партии нема проблем неговата партија да биде представничка од Република Северна Македонија. Мицковски остана заглавен во матрицата на Груевски, нема програма, нема идеја, нема план, нема став. Само деструктивно однесување, блокади и обиди за кочење на евроинтеграцијските процеси. Со таквата понуда, Мицковски и ВМРО-ДПМНЕ може да очекуваат само пораз на предвремените парламентарни избори. Граѓаните знаат какви последици донесува овие политики на ВМРО-ДПМНЕ. Цели 11 години евроинтеграциите беа закочени, државата изолирана, скарана со соседите, без перспектива и со неизвестна иднина. За само 2,5 години тоа е променето благодарение на СДСМ. На 12 април граѓаните ќе потврдат дека државата треба да продолжи на прав пат. Тоа е патот на интеграција во НАТО и ЕУ, патот на градење пријателства со соседите, патот на напредокот и сигурната иднина. Благодарам.